Гоце Делчев е еден од најголемите македонски револуционери од крајот на 19-тиот и почетокот на 20-тиот век. Неговиот животопис е тесно поврзан со животот на македонскиот намачен народ, кој национално и социјално потиснат ги бараше патиштата за ослободување од многовековното османиско робство. Во таа крвава револуционерна борба за ослободување на македонскиот поробен народ од робските маки е втисната и големата Гоцева револуционерна нишка. Гоце Делчев олицетворуваше еден бран на подвизи кој еден ужасно потиснат и грозно обезличен народ во неговата мокина снага се воплотил духот на безмерно маченишто низ вековите. Тој беше го впил тој дух од земјата на својата татковина, удавена во крв и солзи од лелеците на својот народ. Токму поради тешката положба на својот народ, Гоце Делчев ќе биде будител на подчинетиот поробен народ, кој ќе ги изразува стремежите на народот на кој му припагаше и беше вистински борец за национално и социјално ослободување на македонскиот народ. Гоце Делчев израснат врз идеите на револуционерните искуства на европските и на балканските револуционерни демократи, сиот свој животен пат и го посветил на македонската национално-револуционерна борба. Неговиот револуционерен лик е смел и се одредена концепција да го подигне македонскиот поробен народ од вековниот сон и да го поведе кон самостоен револуционерен пат на самобитни револуционерни настојувања по патот на револуција да дојде до слобода. Во таа смисла, Гоце беше вистински будител на македонскиот поробен народ, кој ги бараше патиштата на слободата што ги трасира Гоце. Затоа Антон Страшимиров рекол за Гоце: тој дни и ноки, зиме и лете прескокнуваше од колива на колива по цела Македонија и го будеше заспаниот од векови исплашен народ, да го учи како треба да се бори за својата слобода. Гоце Делчев живееше се на се 31 година, од 1872 до 1903 година. И на македонското револуционерно боиште действуваше помалку од една деценија, од 1894 до 1903 година. Гоце Делчев, вооружен со социјалистички поглед на светот, со јасна визија за иднината на македонскиот народ, се издигна над своите современици и стана типичен народен водач и вистински револуционерен демократ. Рускиот анархист комунист Родаев во една пригода за Делчева рекол: Гоце е душата на македонската револуција. Овој балкански Гарибалди е тип на неуморен народен револуционер. Гоце Делчев стоеше на врвот на македонското револуционерно дело, на врвот на македонската револуционерна организација, во првите редови на борбата на македонскиот народ за слобода. Тој по разни поводи во својот трнлив револуционерен пат, учејќи го народот како треба да се бори, што ќе добие од таа слобода и како да се однесува македонскиот народ со оние кои му го сопираат тоа, односно го сопираат револуционерниот од за ослободување со собствени сили, честопати во разни разговори со народот или на состаноци со своите најблиски соработници и борци, како и во разговорите со противниците на македонското револуционерно движење, врховистите, изрекувал мисли што имаат длабока револуционерност, вистинитост и во
Одредени моменти служеле и како програмски определување на македонското револуционерно движење и патоказ на македонскиот народ за негово национално и социјално ослободување. Но пред да изнесеме некои од Гоцевите мисли, ќе цитираме едно искажување на Ѓорче Петров, еден од најголемите соработници на Гоце. Тој вели: Делчев беше фанатичен поддржувач на максимата дека робството се должи пред се на самиот роб и трпи од него повеќе отколку од мачителот и дека кога ќе престане робот во својата душа да биде таков, робството исчезнува само по себе. Идејата на неговата дејност беше да го подготви робот душевно во тој правец. Надежите му беа да ја види Македонија еден ден пламната во пунтовнички пожар. Кажаните Гоцеви мисли се само дел од неговата богата револуционерна борба, што придонесуваат од поблиско да се запознаеме со неговата идејна определеност за ослободителната борба на македонскиот народ, за ослободителното дело. Овој дел од Гоцевите мисли ќе ги започнеме со мисла искажана на Даме Груев за местото и улогата на македонецот во револуционерната борба за национална и социјална слобода. Во 1894 година, кога Гоце Делчев дошол во Штип за учител, прва негова средба била со Даме. Тогаш Даме го прашал зошто не остана во Бугарија. На тоа прашање Гоце одговорил: зошто? Дали може да има друго место за еден македонец? Дали има народ понесрекен од македонецот? И дали има некаде пошироко поле за работа од Македонија? Во Штип дојдовме случајно, се едно каде, но треба да се започне поскоро. Треба да се просвети и да се организира народот, да се вооружа, да му се влее вера во неговите сили, да работиме на тоа да се оттргне од робството и мизеријата, да му се отворат очите. Својата револуционерна дејност Гоце Делчев ја поттикнувал систематската агитација за револуција, подготвувајќи ги масите за таа висока цел. Оттука и неговата концепција за македонската револуција е кристално јасна кога вели: ослободувањето на Македонија лежи во внатрешно востание. Кој мисли поинако да се ослободи Македонија, тој се лаже и себе си и другите. И продолжува: Македонија има свој интерес и своја политика. Кој копне, кој работи да е присоедини кон Бугарија или кон Грција. Тој може да се мисли за добар бугарин или за грк, но не и за добар македонец. Ние се бориме за слободна и независна Македонија со широки права на сиромашното население во неа. Јас не ги мразам османлиите како народ. Јас војувам против османлиската тиранија како господарски систем. За да на друго место Гоце категорично се изјасне: Македонија ќе стане земја за сите кои живеат во неправди, за турци, за власи, па и за грци. Македонците во својата република ќе живеат со сите како браќа. Во врска с успехот на започнатото револуционерно дело и за луѓето што стоеле на чело на тоа дело, за националното и социјалното ослободување Гоце истакнувал: непростливо е за нас
издигнати повисоко, да трпиме и да тргаме и да чекаме други да не слободуваат, за да продолжи. Ние живееме духовно врзани еден со друг, не обврзува заедничкиот долг спрема нашиот работен народ, кому што доброволно сме се зарекле да му служиме. Ние ќе одиме со истата енергија додека да го подготвиме народот за онаа голема акција што ќе го растресе од темелите ова крвово царство и ќе ја донесе слободата. Зборувајќи така Гоце отворено, тој го определува долгот на секој револуционер, посебно кога вели: «Никогаш не заборавајте дека ние не си припаѓаме себе си. Нашиот живот е жртван пред олтарот на делото и кој од нас ќе го загуби тоа сознание, тој престанува да биде револуционер. Револуционерот треба да биде со својата љубов кон луѓето вистински човек, во својата самодејност вистински борец, во своето јасновидство вистински пророк». Трешната организација има задача да го подготви народот, сиот народ да земе учество во борбата за слобода. Изведувањето на востанијето треба да биде дело на организираната маса, а не да е тоа востаније од 40 души, и додава: «Ако востаније може да се дигне со 1 до 40 души, Македонија одамна ќе беше слободна државичка. Јас не сакам востаније со луѓе кои ќе ме напуштат при првиот неуспех. Јас сакам револуција со граѓани способни да ги поднесат сите искушенија на една долготрајна борба, како што поради жестоките политички услови ќе биде нашата, или ќе водиме говеда на касапница. За востание треба целиот народ да се подготви, да се вооружа. Оружје. Оружје и пак оружје. Тука е силата и колку поскоро го имаме, толку посигурни ќе бидеме. Со револуција во победа. Ако тиранијата е насилство, револуцијата е насилство против насилството. Вооружената борба е таа што ќе му донесе слобода на повеќе вековниот роб». Гоце Делчев сметаше дека до високата цел на револуцијата треба да дојде по постапен етапен пат. Тој велеше: «Еден 500-годишен роб ќе посегне по оружје не од очај, ами од железната необходност што ја осознал да живее слободно, зашто поинако не може да живее. И кој ќе престане робот во душата да биде таков, робството исчезнува само по себе». Национално-слободителната борба Гоце ја сметаше за дело на самите македонци. Никој од надвор да не се меша. Ова Гоцево настојување и определба, Гоцевиот соборец Иван Анастасов, Грчето, вака ги пренесува неговите мисли: «Не може да се надеваме на туѓа помош, да не чекаме помош од Бугарија, ниту од која и да било друга сила, туку треба да се подготвиме однатре, во душата секој селанец да е под таа идеја, се да се подготви и тогаш да се дигне масовно востание. До тогаш, никој од надвор да не се меша во нашата работа». Гоце е по-категоричен во врска со така наречената надворешна помош, кога вели: «Бугарската влада, која има чисто завојувачки намери спрема Македонија, штом ке почне да дава пари, ке знае како да използва таа наводна помош, создадената состојба на работите внатре. Таа нема да се задоволи со некаква платонска љубов, туку ќе сака реални привилегии, за да додаде потоа, повторувам, ударот ќе биде страшен». Из целата Гоцева револуционерна активност и борба за национална и социјална слобода на македонскиот народ од османиското крваво многовековно робство, посебно е за одбележување неговата несебична борба против надворешните влијанија и тугите интереси и аспирации врз Македонија, кои на неа гледале како на иден плен.
Гоце секогаш ги штител и ги бранил интересите на самобитноста и самостојноста на внатрешната организација и македонското ослободително дело. Тој како вистински револуционер во ниједен момент не попуштил пред напливот на надворешните непријатели, пред се пред врховистите, тие верни слуги агенти на бугарската буржуазија и дворот. Со врховистите Гоце водел исто толкава борба, колку што го подготвувал народот за масовно востание против османскиот насилник. Гоце ги отворил нивните идеи и сваќања како туги на македонското дело, како идеи на туѓа држава, како идеи туги и спротивни на ослободителната борба на македонскиот народ. Гоцевите зборови, кажани во разговорот со генералот Данаил Николаев, тогаш председател на Врховниот комитет, најдобро го илустрира тоа. Таа средба и разговор меѓу Гоце Делчев и генералот Николаев била во известна смисла дипломатско-протоколарна и на ниво на два антипода, средба меѓу Давид и Голијат. Пејо Јаворов таа средба вака ја опишува. Гоце турил нога врз нога, тој стои спроти генерал Николаев, тогашен председател на комитетот, и ги диктира потребите на револуционерите. Што се однесувало до материјалната страна, генералот се согласил таа да се даде, но при определени услови. Врховниот комитет да го представува силот револуционерен заговор, тој да има решителен глас по прашањето особено кога да се дигне во станието, односно да има решавачки глас по сите суштествени прашања, инаку во надлежност на организацијата на Македонија. Тие барања на генерал Николаев Гоце категорично ги одбил. Гоце бил категоричен во одбраната на она што цел живот го застапувал, самобитноста и самостојноста на македонското дело. Гоцевиот одговор бил овој. Но ние не сме согласни со тоа што вие мислите за Македонија. Ние, знаете кои сме ние? Селаните, македонското население, народот. Ние не можеме да правиме политика, ниту да им дозволиме на други да прават политика со Македонија. Нашата борба, тоа е за нас живот или смрт. Ние нема да дозволиме дали да живееме или да умреме и кога. Кога да се прави востание, ќе реши народот. Нема да оставиме да командувате оттука за да не внесете како што се обидовте лани во игра на востание. Сега една таква авантура може да биде страшна и крвава, зашто населението, народот е повеќе распален и деломно вооружен. Тој може да се поведе по измамата, а тоа ќе го чини реки крв и планини од трупови. Ние нема да го дозволиме тоа. Не. Крвта на народот е скапа и не сакаме да ослободуваме трупови, ами жив народ за да живе и да расте. Гледам дека вие не ги познавате условите во Македонија и затоа кажете им на сите. Кажете им да не се мешаат и да остават внатрешната револуционерна организација да организира, да раководи, да решава. Ние сметаме дека од вас, од комитетот, од емиграцијата можеме да добиеме братска помош. Но знајте, ние не бараме покровители, а уште помалку господари. Еден друг состанок и разговор пак со врховистите кога од Гоце да тие ја побарале командата на внатрешната организација на Македонија, Гоце им одговорил. Смешно е тоа што го барате вие. Командата не е облека за да ја соблечам и да ви ја дадам, туку е право извојувано со труд и докажана способност и саможртва за интересите на народот. Доследен овие своји ставови во врска со раководството на организацијата, Делчев останал и во разговорот со авантуристот и врховист Борис Сарафов, кога му рекол: «Нема да дозволиме офицер во организацијата и во комитетот. Ако Цончев и вие заминете внатре во Македонија, ќе ги сретнете штиковите на организацијата». И додава: «Додека моје во рамо крепи пушка, Македонија е недостапна за бугарски офицер».
Во согласност со поставениот воредно значен принцип, Гоце Делчев ја доразвиваше својата идеолошка концепција. Суштествената поставка е означена во аксиомата. Внатрешните работи да си останат достојни на внатрешните луѓе. Тоа беше стрикно поврзано со нагласениот принцип на самобитност и самостојност на слободителното дело. Затоа е разбили Гоцевиот повик кога вели: да ја чуваме чистотата на слободителното движење и на организацијата, тоа е првиот услов на нашиот успех. Да ја уништиме секоја рака што се крева да фрли кал врз нашето знаме, пат толку рамен за нас, колку погубен за секој наш противник. Од овие констатации произлегуваше јасната определба на Гоце. Не може да се надеваме на туѓа помош. Никој од надвор да не се меша во нашата работа. На Гоце Делчев, како што истакнува Пејо Јаворов, туѓ му бил секаков шовинизам. Тој работел за сите што страдат во османската тиранија. Пред неговата пламена и убедлива реч исчезнувале сите национални караници во името на една самуправна Македонија. Шовинизмот ја помрачува најсветата идеја, истакнува Гоце. Народот треба да се увери на дело дека се бориш за него и тој да даде оценка за таа борба. Во врска со тоа Гоце истакнувал: не е достатно да бидеш народен трудбеник без тоа да е констатирано од самиот народ. Најголем престап е да го ограбиш народот за кој се бориш. Овој мал приказ на мислите на Гоце ќе го завршиме со неговата позната изрека: јас го разбирам светот единствено како поле за културно надпреварување на народите. Во овој космополитски далековиден лајтмотив внесена е Гоцевата визија за светот на слободни народи, проткаена со блескотен длабок хуманизам и интернационализам. Но како што е познато, на 4. мај 1903 година Гоце Делчев, тој македонски трибун, падна смртно погоден од аскерскиот крвнички куршум кај село Баница. Гоце паднал, а неговото големо дело го продолжили неговите соборци, неговиот народ, за кој тој го даде најдрагоценото животот. Но идејата на Гоце, неговите мисли за ослободителното дело на македонскиот народ, кој ги прегарнал во своите пазови, не можел да ги заборави, а уште повеќе да се откаже од нив. На ова место ќе повториме едно од неговите мисли: ослободувањето на Македонија е дело на македонците. И да продолжиме дека оваа Гоцева мисла, македонскиот народ во 40-тите години на овој ист 20-ти век, во нови обштествени услови, кога начело на борбениот револуционерен од на македонскиот народ застана нова авангардна сила, работничката класа, начело со комунистичката партија, ќе започне одново со оружје в рака, исто онака како што Гоце на времето бараше да ја остварува неговата мисла за собствено ослободување и да ја разгори искрата од 1903 година, да ја претвори таа искра во пламен и по револуционерен пат со оружје в рака, по пат на револуција, македонскиот народ да дојде до слобода. 4 години, од 1941 до 1945 година, македонскиот народ со народностите од Македонија рамо до рамо, со другите братски југословенски народи, ќе води на човечка борба со германско-бугарските и италијанските окупатори, за да во таа крвава борба започне да ја кове својата слобода и уште во виорот на револуцијата на народно-слободителната војна ќе донесува револуционерни одлуки и решенија со кои ќе се конституира во своја национална држава братска заедница на сите што живеат во неа. Со одлуките и решенијата на АСНОМ од 2 август 1944 година, кога избраните делегати на првото заседание на АСНОМ во манастирот Прохорпчински за момент ги оставија пушките, донесо одлуки од историско значење со кои се прокламира македонската држава како самостојна федерална единица во составот на Братската демократска федеративна Југославија, се исполни Гоцевата мисла во која бараше: Македонија ќе стане земја на сите што живеат во неправди.
Со одлуките на основ на македонскиот народ и народностите што живеат во Македонија им се загарантира заеднички живот, рамноправност и еднаквост. Асномска демократска република Македонија, односно Социјалистичка република Македонија, денес е навистина братска заедница на македонците и народностите што живеат во неа, со што е исполнето го целата мисла. Македонците во својата република ќе живеат со сите како браќа.